И тогаш сватив дека најболе сам да патуваш. Пошто кога сме иделе екипа вака, сега ќе те примат некои странци, и сега двајца, тројца сте, и вие ќе се врзате за муабет, ќе се врзат домаќиниве за муабет и губи тоа темпо. А вака кога си сам, Од тебе требаш да пазиш да не си многу наметлив, да не им дојдеш преку глава. Ама и да не си многу повлечен, да не речат сега Пацеров шо барат тука, ме сфаќаш. Треба да си онака ги дозираш работи, вам, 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 па да ги оставиш, поготово што не го зборат овој јазик, ние што го збориме. Во Австрија, пример, или ај, Словенија пак зборат српско-хрватски, ме сфаќаш. Ми бегаш од љубовта. И љубовта како ти се случи? Љубовта, брат, ја запознав на фестивалу Селце, мало место у близина на Во Хрватска или каде? Црквеница, да, во Хрватска. А, Црквеница, знам каде. Црквеница по правило е вика. Во близина на Риека. Да, да, тамо горе. И бев на некој фестивал, памтам, од Сплит отидов автостоп до тамо. И тоа ме однесе еден пријател на тие наплатни кучици, така ги вика. И ги стопира, јас застанав вам, кревање прст, мене ме собра кола. И тоа ме носеше скоро до тамо, човече. Пола крајбрежје. Вам, вам и после уште една кола. Добар флер си удрил, штом така те Па онака, да, да, бе, енергијата нешо. И девојка црташе на улица, face painting она. Сте се нашли? Да, она беше академски сликар. Ја нешо туку и улетав. Да ми нацрта срце на срце, ама да биде од срце. Тоа ми беше мојот, и ми нацрта срце. И после тоа Срце на срце? Да, и беше од срце.